Манифестацијата Денови на оризот предизборно им донесе на оризопроизводителите нова субвенција од уште 3 денари за килограм арпа. Тоа го соопшти премиерот Зоран Заев, кој ја истакна поддршката што владата им ја дава на земјоделците. Сакам да соопштам дека од ковид програмата, која навремено е планирана уште во јуни, ќе помогнеме на оризопроизводителите со дополнителни 3 денари за оризовата арпа, со што излегуваме во пресрет на барањето на граѓаните, во надминувањето на проблемите со пониските цени на оризовата арпа поради пандемијата. На оваа мерка реагираа од опозицијската ВМРО-ДПМНЕ, која ја обвини власта дека ја злоупотребува традиционалната манифестација со зажнејување на оризот за предизборни политички цели, манипулирајќи со нивната мака, бидејќи и со оваа субвенција откупната цена на арпата не стигнува ниту до 20 денари, што е далеку од ветените 25 денари пред 4 години. Имаме историско најниски цени од 15 до 18 денари за килограм арпа, а тие дополнително ветуваат дополнителни 3 денари. Па оризопроизводителите од стопанственици ги претворивме во социјални случаи. Откупувачите пак, водејќи се од финансискиот интерес, истакнуваат дека откупната цена не може да биде повисока, бидејќи и со сегашната домашниот ориз е далеку поскап од оној со кој се тргува во регионот и притоа увозниот е со повисок квалитет од аспект на кршени и црвени зрна и други примеси.